Oj, haj, oj. Сонце тое зайде, ну, хай ти, ние сме чинови. Кога јас догледаа Биби, се зачудија и не знаеа што да кажат. А дали можеш да ни помогнеш да изчистиме? Знаеш, тоа е женска работа. Хай, хой, чисто е и убаво. Хай, ние сме измиени. Па таа ви избрка во шумата и сега си живее сама во замокот со ето волшебно огледало. Многу е лоша и знае секакви маги. Џиновите се вратија во својот замок и станаа многу вредни и замокот постојано беше чист како солза. А Биби им одеше на ручек секоја сабота. И од него излезе џинот. Колкав си бил? Како не, јас сум најмал од сите мои браќа. Затоа постојано ме задеваат и ме затегаат за ушите. Види колка ми се ушите од тегнење. И не само тоа, моите браќа ме ставија во овој молив. Многу се лоши тие моите браќа, леле. Не знаеш колку се лоши. Но да не зборуваме сега за тоа. Па дома, каде на друго место? 1000 години сум заровен во моливот. Сакам дома да си ги видам жената, децата, па во џин земја каде да живеам. Прекрасно место. Навистина, мора некојаш да дојдеш да го посетиш. Овој моливов, тој не е обичен молив, знаеш? Не? Да, тој е волшебен молив. Знам со сигурност дека можеш да пишуваш со него уште 1000 години и нема да се потроши. Фала ти многу, Боби. Одам јас сега, ајде чао. Слушај, ако ти затребам на нешто, не за желба, туку онака да се дружиме, само напиши џин со моливчето и јас ќе дојдам, важи? Неговите браќа, сите се лоши. Видете! Џинови! Хајде, фатете ме ако можете. Тоа беше џинот од волшебниот молив, стариот пријател на Боби и неговите мали џинчиња. Ој, Боби, па тоа си ти! Да не ги сретна моите браќа. Извини, Боби, извинете сите, но јас сакав да им направам тобоган на моите мали џинчиња и... Оф, леле, се срамам. Многу се срамам. Ој, да, Боби, ветувам веднаш ќе го вратам. Тој веднаш го врати божилакот кај еднорозите. Еј, пази кај газиш. Ти пази, трупец. Ау бе, ау, ме брцна во око. Ти мене во уво, дрвена глава. Кому бе ти дрвена глава? Ми треба ваша помош! Ајде, мрзливци, брзо! Како? Каде? Биби, Боби? Хеј, хој, братуче ти. Хеј, хој, не напаѓајте. Ало! Стој! Застанете! Тате? Татичко!